Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите, денеска пратеничката група на Социјалдемократскиот сојуз и коалицијата поднесе предлог на закон за поддршка на настраданите во несреќата во дискотеката во Кочани и членовите на нивните семејства по скратена постапка го доставивме до Собранието. Сметаме дека после настанот што се случи на 16 март ова година во дискотеката во Кочани, државата има обврска да има институционален одговор, затоа што постојано укажуваме, согледуваме дека имаме системски институционални промени и проблеми, меѓутоа мора да имаме и брз институционален одговор кој што пред се ќе даде поддршка на семејствата на жртвите, меѓутоа и на оние лица кои што настрадаа во пожарот во Кочани. И тоа е во суштина духот на законското решение, кое што ќе овозможи институционална поддршка на сите кои што настрадаа во пожарот во дискотеката Пулс во Кочани, при тоа да се е предвидено со законското решение да имаме и финансиска поддршка и за семејствата на загинатите, меѓутоа и низа на други институционални поддршки од сферата на социјалата, од сферата на здравството, од сферата на работните односи и така натаму, во однос на секој еден кој што практично е настрадан во целиот овој случај. Секако дека ова нема да ги залечи сите рани, дека ова нема да ги оттргне сеќавањата и сето она што се случуваше тој ден во Кочани. Меѓутоа, овој предлог на закон нуди можност во кој што граѓаните ќе почувствуваат дека имаат во секој момент на кој да се потпрат, а тоа е државата. Реков дека институционалниот одговор ќе значи темелна промена на многу законски решенија, или барем треба да значи темелна промена на многу законски решенија, кои што ќе допринесат за поинакво функционирање на целиот овој систем, но првично решение, пратеничката група на СДСМ, како одговорна, како совесна, понуди и сметаме дека треба да нудиме секогаш решенија кои што ќе бидат од интерес на државата и на граѓаните. Така да очекувам, повикувам сите политички партии, сите пратеници во законодавниот дом да се обединиме околу ова законско решение, да ја испратиме таа порака и на единство и на солидарност, меѓутоа и на акција, и да заеднички изгласаме законско решение кое што ќе биде во поддршка на семејствата и на повредените од несреќата во Кочани.